Изложбата Ченто, биографија низ фотографија, отворена во Делчево. Автор на изложбата е историчарот Рубин Чобелчевски, а истата публиката може да ја види во спомен домот Асно. Се работи за изложба во која се прикажани животот и делото на македонскиот деец, борец и политичар, првиот претседател на президиумот на Асно. Целокупниот материјал кој што го сокав, а содржи околу 250 фотографии, содржи околу 150 податоци, хронолошки податоци за Методија Андронов Ченто, содржи документи, изјави, изреки, делови од говори, и содржи одлуките на Асно додека тој бил на председател на президиумот на Асно и ше многу други работи ќе биде свршена во една публикација. Во реализација на изложбата авторот имал голема поддршка од семејството на Ченто, Министерството за култура, како и Заводот за заштита на спомениците од Прилеп. Отварањето на изложбата беше дел од одбележувањето на Светскиот ден на книгата. Книгата е врска меѓу минатото и едината. Таа е мост меѓу генерациите и културите. Таа е посредник меѓу создавањето и споделувањето на мудроста и знаењето. На овој ден човештвото ја слави слободата, но и борбата за слобода и еманципација во исто време. Во таа вечна борба, книгата е еден од најважните столбови на слободата. По тој повод, Делчевската библиотека ги додели наградите по конкурсот Книгата Мост меѓу зборот и читателот, а беше промовирана и книгата Мојот тивок другар. Се надевам дека почнеме една добра традиција и дека после секој конкурс што ќе го организира јавната локална библиотека Илинден Делчево, ќе издаваме творби, ќе издаваме книги од најдобрите творби, но и наградените и секако ќе гледаме да опфаќаме што повеќе деца, да ги стимулираме и се надеваме дека некои од овие деца што се завстапени во оваа книга, во овој алманак да го наречем, за кратко време ќе издадат и своји творби. Освен во Делчево, Светскиот ден на книгата со литературни читања беше одбележан во повеќе градови во регионот.